Панче Тошковски и Игор Јанушев имаат станови во подарениот имот на генсекот на владата вреден 325.000 евра, обвинуваат социјалдемократите. Објавувајќи фотографија од зграда во строгиот центар на главниот град, портпаролката Богданка Кузеска вчера посочи дека министерот за внатрешни во неа поседува стан од 146 метри квадратни и деловни простории од 46 метри квадратни со пазарна вредност од над 400.000 евра. Денес откриваме чекор понатаму во оваа афера и прашуваме, дали поклонетиот имот и парцелата на кој што се наоѓа зградата во која има имот и Тошковски, влече корени уште од 2010 година, во времето на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е годината кога се случила и криминалната набавка на кинеските автобуси за кои беше осуден Јанушев. Како е дојдено до оваа парцела, каква била постапката за во зградата баш и Јанушев и Тошковски да имаат огромни станови? Се вели во соопштението од СДСМ. На обвинувањата реагираше Јанушев. Има погрешно внесени податоци за што веќе е направена и корекција од моја страна. Истиот имот кој во моментов го поседувам, го поседував и во минатото, и доколку било што беше проблематично, владата на СДС и ДУИ имаше и повеќе од доволно време да постапува, вели во реакцијата Јанушев.